Абе, кај сте, бе? Сакам да го почнам денов со практика дишање, оригиналниот rebirthing метод, кој што е еден од наједноставните, а истовремено најмоćните методи на дишање и внатрешно оплеменување со животна енергија, исцелување, ослободување од нешто што не ни треба, општо доста мултинаменска пракса. И единствено начинот на кој што може да се разбери ова пракса која што милиони животи ги има сменето, е низ пракса. И е многу едноставна. Ќе дишиме неколку минути, а за подолго се препорачува асистенција од обучено лице. Значи, го почнувам со дишам на нос, нежно вдишувам и пуштам. Кога пуштам, значи, не го дувам издишувањето, туку го пуштам само да се истиши од телото мое. И пак наново, значи, почнам да го кружам без никаков прекин, без никаква пауза. Почнам да го кружам здиво, значи, вдишувам, пуштам. Вдишувам, пуштам. Вдишувам, пуштам. На секои три, четири, пет здива вдишувам целосно со фокус тука, значи, кај срцето, поточно над срцето, измеѓу срцето и грлото, тој дел, вака, тука целосно да се до рамената да ми дојдат, да вдишиш целосно. Да испакнат. Значи, првин овој дел го активирам. Неколку минути. Пак, продолжувам да вртам. Сега овие се инструкции, можете да дишите со мене. Се разбира, мора секој да го проба конкретно, на своја кожа. Значи, да се испакни овој дел при целосно вдишување. Едно 20 циклуси вакви. Неколку минути. Само да ги осетиме ефектите. Да научиме да се предаиме со мали чекори, да се предаиме на кружното дишење, истовремено телото да ни биде максимално опуштено, по можност дури можете комотно да легнете. Значи, само остајте го видео, нека си свири и легнете си комплетно. Идеално. Значи, го вдишувам целосно да ми се испакне овој дел и наредните вдишувања, полека, вниманието го насочувам и надолу, до соларниот плексус и уште подолу. За вдишувањето целосно на тие секои четири-пет здива, значи го кружам, го дишам и на секои четири-пет здива убо целосно вдишувам. Прво го активирам овој дел, а наредните го активирам долните делови од соларниот плексус и од стомакот. Долниот дел од стомакот. Поентата е да го активираме целото тело, да диши слободно од сите страни. И ова е почеток. Не се форсирам целосно да вдишувам цело време и да испуштам, едноставно природно го оставам телото само да влези во тој ритам. Значи, јас да го опуштам овој дел и кога ќе дојде она целосно вдишување, да дојде одоздола, само без јас да го форсирам. И се предам тука, дишам неколку минути без прекин.